Дневник на К1 во 20 часот. Добро вечер. Еви ги настаните кои го одбележаа денешниот ден. Историскиот пад на невработеноста на 24,6% е резултат на реализација на програмата на владата. Општина Велес реализира 3 проекти преку програмата за рурален развој. Осуда од граѓаните за обидот на СДСМ за оспорување на избирачкиот список. Најниската стапка на невработеност е резултат на реализација на програмата и наветувањата дадени кон македонскиот народ за намалување на невработеноста, кое што е една од најважните приоритети на владата, изјави премиерот за спроведување на изборите Емил Димитриев. Тој истакна дека за само една година невработеноста е намалена за 3% и се отворени повеќе од 20.000 работни места на ниво на држава. Значи, ова е еден голем успех за сите институции кои што се вложија во реализација на ова нешто. Намалувањето на невработеноста е резултат на повеќе реализирани мерки и политики на владата на Република Македонија. Повеќе институции беа вклучени во оваа активност, меѓутоа секако најзаслужна институција за намалување на невработеноста е Агенцијата за вработување и моето присуство денеска и разговорот со сите директори на регионалните оделенија на Агенцијата за вработување беше во насока да им честитам за вложениот труд, бидејќи како што и самите луѓе кажаа дека во овој период доста вработувања поминаа преку Агенцијата за вработување како резултат на комуникација помеѓу агенцијата и компаниите кои што се заинтересирани за ангажирање на нова работна сила. Денес градоначалникот на општина Велес Славчо Чадиев заедно со пратеникот во Собранието на Република Македонија Илија Димовски направи увид на градежните работи на брегот на езерото Младост, каде се реализираат 3 проекти преку програмата за рурален развој. Чадиев истакна дека целта е овие проекти да бидат завршени пред почетокот на туристичката сезона. Уредување на околината на езерото Младост со изградба на летниковци, уредување на улиците во село Иванковци и изградба на водовод од Речани спрема Трпезица до Рутовеци и Чолошево. Ова се трите проекти од програмата за рурален развој кои во моментов паралелно се реализираат во општина Велес. Увид во работите направија градоначалникот Славчо Чадиев и пратеникот во Македонското собрание Илија Димовски. Овие проекти кои што општина Велес ги доби од владата се во висина од 30 милиони денари. Тоа е значајна поддршка за општина Велес. Ние имаме добро искуство како град со тие проекти и ќе продолжиме во таа насока и во иднина. Она што јас можам да го кажам како пратеник е дека собранието на владата ја одобри изголемување на тие средства во оваа тековна година и тенденцијата во наредниот период ќе биде владата на Република Македонија ги изголемува тие средства. Димовски потенцира дека координацијата со општинските власти е тековна и редовна и истата дава резултати за подобрување на инфраструктурата во Велес и Велешко. Се работи за 10 нови парцели каде што се поставуваат клупи, каде што се поставуваат наштрешници, секако и друга попратна урбана опрема, која што треба за месец и пол до 2 да биде ставена во функција. Тоа значи дека ќе стават 10 видиковци, односно 10 вакви парцели ќе бидат на двата брега на езерото поставени. Чадиев истакна дека целта е овие проекти да бидат завршени пред почетокот на туристичката сезона. На езерото Младост започна да се гради крапска патека. За прв пат во земјава се уредува ваков тип патека со стандарди што ги надминува републичките. Ова е одлична можност за поголем развој како на туризмот, така и на спортските активности, а проектот се очекува да биде завршен за 2 месеца.
Општина Велес, Риболовната федерација на Република Македонија и Велешките спортски риболовни друштва градат пунктови за одржување спортски надпревари на крајбрежјето на езеро Младост. За прв пат во земјава се уредува патека за крапски риболов со стандарди што ги надминува републичките, истакна градоначалникот на општина Велес Славчо Чадиев. Покрај државните првенства ќе можеме многу скоро да организираме и балкански, европски, меѓу државни првенства, бидејќи она што е зацртано и према условите што ги има нашево езеро се издвојува и со местоположбата и со квалитетот на рибата што се наоѓа во него и секако пред се со квалитетот на двете спортски риболовни друштва во нашиот град. Општинските власти очекуваат проектот да биде завршен за 2 месеци. Се чека да падне нивото на водата во езерото за да се исчистат дрвјата на крајбрежјето. На 5 и 6 мај ќе има промовирање на езерото и преку Македонска риболовна федерација ќе биде организирано првиот куп на во езеро Крапско. Се вика купот Гимиджи, влево календарот на надпревари наредните години. Со самата изградба на патеката ќе се овозможи и патека за пливка, која ќе биде најдобра и најидеална, велат од спортските риболовни друштва. Сега ќе се организираме еве додека ова се прави боксовиве за крапскиот риболов, пошто ние сме во други надпревари се такмичиме на пливка. Значи малку да ги прошириме и тие места измеѓу боксовите, за да можеме и ние тие надпревари да можеме во првенството во лигата да организираме првенство одека на нашето езеро. Уредувањето на крајбрежјето на езерото е одлична можност за поголем развој како на туризмот, така и на спортските активности. Наскоро, како што најави градоначалникот Чадиев, на оваа локација ќе започне и изградба на мотокрос патека. Според председателот на владата на Република Македонија Емил Димитриев, добре дојдени се пријавите од граѓаните за прочистување на избирачкиот список. Според него, прочистувањето на избирачкиот список е нормална работа. Граѓаните остро го осудуваат обидот на СДСМ за оспорување на избирачкиот список. Добре дојдени се пријавите од граѓаните за прочистување на избирачкиот список, вели председателот на владата, заложен за спроведување на предвремените парламентарни избори Емил Димитриев. Дик, вели Димитриев, во законски определениот рок ќе постапи по истите и од ова прашање не треба да се прави фама. Прочистувањето на избирачкиот список е нормална работа. Прочистувањето на избирачкиот список за многу кратко време да се расчисти. Државната изборна комисија си ја знае својата надлежност, ги има во предвид законските прописи, подзаконските, така да ова со пријавите и вчера почнем на состанокот Државната изборна комисија ме информираше дека за многу краток период ќе ги реши тие пријави, бидејќи роковите се од 3 до 5 дена треба да се одговори во однос на пријавите. Пријавувањето на забелешките од страна на граѓаните ќе заврши викендов, така да согласно овие рокови може да претпоставите за колку краток период ќе го имаме затворено тоа прашање. Проверка во единствениот избирачки список секој граѓанин може да направи од својот дом по електронски пат. Пред неколку дена Каеден ги прашуваше Велешани: проверивте ли дали вашето име се наоѓа во единствениот избирачки список? Не. Ќе проверите ли? Па ќе провериме, мора да провериме како. Не сум проверил, не. Ќе проверите ли? Да. Да провериме, не е лошо, има време. Денес повторно бевме на терен, но овој пат ги прашувавме граѓаните дали на претходните изборни циклуси гласале на едно место и кое е нивното мислење, зошто опозицијската СДСМ се обидува да го оспори избирачкиот список. Ми се чини дека се е регуларно, се е исправно, само они избегаваат од избори. Секогаш било се регуларно, бар во мојата изборна единица. Вие гласате секогаш на едно место? Да, таму ке Свети Кирил ние гласаме. И секогаш има и од ОПС, и од МОПС, и од ЦЖИВО има контроли и не знам како би можело да се направат некои нерегуларности, не знам. Оти сум била и на кутиите. Па они секогаш бегаат од такво нешто, гледаат дека ситуацијата малце сега натака и тоа си е нивно право. Државната изборна комисија утре или најдоцна во недела се очекува да ги објави првичните податоци од вкрстеното испитување. Од понеделник треба да започне и теренската проверка.
7 возила и 11 кубика дрва запленета во последната акција на шумската полиција, СВР Велес и јавното предпријатие Македонски шуми Велес. Акцијата е спроведена во атарот на село Степанци, а дрвократците се малолетни прилепчани. 7 дрвократци приведени, шумската полиција СВР Велес и јавното предпријатие Македонски шуми подружница Бабуна во уште една успешна акција за сузбивање на нелегалната сеча на огревно дрво. Акцијата е спроведена во атарот на село Степанци, дрвократците и овој пат се прилепчени, дури тројца малолетници. Лишени се од слобода вкупно 7 лица за кои постои сомнение дека се сторители на кривични дела или прекршоци, односно 3 лица се затекнати како вршат бесправен превоз на огревни дрва и од истите одземени се два патнички автомобили марка Лада, како и едно комбе застава. Во непосредна близина, каде што се пронајдени, односно затекнати лицата, пронајдени се исто така и 4 патнички автомобили Лада, исто така натоварени со огревни дрва и затекнати се уште 4 лица, исто така од Прилеп, за кои постои основи на сомнение дека се сторители на кривични дела. Групата која ноќеска бесправно сечела дрва била многу поголема, дрвократците биле поделени во 2 групи и давале сериозен отпор. Оштетено било и едно службено возило. Имаше истрели 3 од оружје за предупредување. Групите беа во 2 дела групирани со на поеќе места, така да беше малку потежно теренот. Врнежливо време, направија отпор, джипот почна да го кршат, да го недуват, да прават отпор и така. За само 30 дена, ова е втора акција во која поголема група на дрвократци е лишена од слобода. Во претходната 20 заработија кривични пријави, соодветни пријави за бесправна сеча и нелегален превоз на огревни дрва, заработија и денешните и осомничени и приведени лица. Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ однеготино со реакција по изјавата која потпредседателот на Социјалдемократскиот сојуз Дамјан Манчевски ја даде при посетата на општината. Во него се вели дека СДСМ и понатаму продолжува со контрадикторни и паушални изјави. Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ е однеготино со реакција по изјавата која потпредседателот на Социјалдемократскиот сојуз Дамјан Манчевски ја даде при посетата на општината. Во него се вели дека СДСМ и понатаму продолжува со контрадикторни, паушални и популистички изјави, пишуваат. Во изјавата зборува за банда, притоа заборавајќи дека неговата СДСМ е единствената партија во Европа, па и пошироко, која има аболиран председател со потврден криминал, а тоа е Зоран Заев. Понатаму зборува за прочистување на избирачкиот список и фантомски гласачи, при тоа најверојатно мислејќи на сите честни гласачи од селото Брвеница, кои тие за жал навредливо ги направија фантоми. Се расчистува хаосот кој всушност тие сами го создаваат. Зборуваат за одвојување на партиите од државата, а го оставаат нивниот партиски телефонски број за пријавување на нерегуларности. Дали на тој начин сакаат да и помогнат на независната институција, Државна изборна комисија, чиј председател е нивен истакнат член. И последно, но не и помалку важно, од своите удобни канцеларии смислија дека ќе ги покачуваат субвенциите за земјоделците. Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ однеготино знае дека нашиот земјоделец и нашите граѓани се мудри и знаат правилно да одлучуваат, што впрочем ќе се докаже и на следните избори. Знаат кој дава само празни ветувања, а кој вистински работи на терен на конкретни проекти за подобрување на животот на граѓаните и на земјоделците. Во соопштението наведуваат дека на 5 јуни, кога повторно ќе се организираат фери демократски избори и уште еднаш ќе се потврди големата разлика во гласовите во корист на ВМРО ДПМНЕ. Синоќа Унијата на жени на ВМРО ДПМНЕ од Кавадарци одржа трибина на тема "Зошто се разболуваме". На трибината се разговараше за тоа како стресот влие врз работата на срцето и како другите силни емоции влијаат врз органите. Повеќе во прилогот на колешката Мартина Митков.
Зошто се разболуваме беше темата на синоќашната трибина на Унијата на жени на ВМРО ДПМН од Кавадарци, на која што одговор на ова и на многу други прашања даде доктор Ангел Попангелов, специјалист по семејна медицина. Тој говореше за еден вид размена на енергии кои потекнуваат од енергетското поле или аурата, со која што комуницираме меѓусебно, но несвесно. Техники кои што се духовни и енергетски техники во кои што настанува пренос на енергија со мисла, со збор и со гестикулации, и тоа на луѓето им е малку чудно и нешто ново. Меѓутоа, ние во секојдневниот живот цело време го правиме истото. Ние со нашите мисли ги пренесуваме информациите, ние со нашите зборови ги пренесуваме информациите и со нашите гестикулации исто така ги пренесуваме информациите и со тоа действуваме на луѓето кои што се околу нас, во нашата околина и подалеку. Стресот влијае врз работата на срцето, па така и другите силни емоции влијаат врз другите органи. Токму затоа организаторите ја одбрале оваа тема за дебатирање. Слушавме еден малку поинаков приот во тоа како заштитиме од болестите кои што не тиштат се повеќе и повеќе. Имено слушавме дека по статистики се зголемува бројот како на хронични заболувања, така и на овие сезонските. И влијанието на самите себе, односно на позитивната мисла, на начинот на живење во процесот на себе заштита од сите, било тоа се здравствени или било какви други притисоци. Алтернативната медицина се поврзува со негативното размислување и чувствата за некои болести. Овие чувства може да доведат до проблеми на многу органи во човековиот организам. И оваа година многу бројни маски ќе се најдат на Струмичкиот карневал. Главниот настан ќе се одржи утре со почеток во 18 часот и 30 минути. На карневалот ќе учествуваат маски од разни држави. Дел од маските беа присутни во К1 телевизија. Да видиме што тие изјавија. Нашата цел да го посетиме Велес беше да ги поканеме сите велешани да присуствуваат оваа година на Струмичкиот карнавал, кој Струмичкиот карнавал ќе трае 7 дена. Главна вечера е на 12 март, ова сабота, и започнува во 6:30 часот. Каква се програма ќе можат посетителите да видат? Што ќе се случува оваа година на карнавалот? Па ова година на карнавалот, како што реков, започнува во 6:30 часот. Има многу пријавено групи со различни маски. Имаме прејавно групи и од странство, од суседните држави. Председателот на државата Ѓорѓе Иванов во интервју за германскиот весник Билд изјави дека Македонија е само транзитна зона за мигрантите, но наместо да ја преминуваат границата, нивниот престој предизвика големи немири помеѓу населението. Министерот за одбрана Зоран Јолевски повика за прием на Македонија во НАТО. Вести од Македонија. Македонија е само транзитна зона за мигрантите, но наместо да ја преминуваат границата, нивниот престој предизвика големи немири меѓу населението и покрај напорите кои ги прави државата за справување со мигрантите, нив ги има во се поголем број. Во бегалската криза, Македонија ги плаќа грешките на Европската унија, вели председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов во интервју за реномираниот германски весник Билд. Прво е погрешна представата за источноевропските земји. Тие имат примерно преку 1 милион бегалци од Украина. Сликите се слика на совеста на Европа, не на Македонија. Истинското лице е на грчката страна од границата, не на македонската страна. Не правите нас дека сме ние зверови, дека ќе користиме војна амуниција против живи суштества кои се напатени и кои избегале од боишта каде што живот бил доведен во прашање. Ние ако чекавме Брисел да донесе одлука, сега ќе бевме преплавени од сите можни илегални терористи, джихадисти и исламисти. На Европа и е сеедно, вели председателот Иванов во интервјуто за весникот Билд, потенцирајќи дека нема да дозволи ние да сме виновни за грешките на другите. ЕУ не треба повеќе да ја обвинува Македонија, ние само соодветно реагираме, истакнува председателот Иванов за германскиот весник Билд.
Со цел да се зацврсти стабилноста во Балканскиот регион во екот на мигрантската криза, министерот за одбрана Зоран Јолевски повика за прием на Македонија во НАТО. Изјавата на Јолевски дадена при посетата на Словенија доаѓа во пресрет на јулскиот самит на НАТО во Варшава. Тој додава дека Македонија покажа дека е одговорна членка на меѓународната заедница. Бегалската криза е дополнителен доказ дека сите земји од регионот мора да бидат интегрирани во структурите на НАТО, доколку нивните граѓани и влади тоа го сакаат. Изјавата на Јолевски ја пренесува Associated Press, кој пишува дека Македонија со децении е закочена во обидите да се зачлени во Европската Унија и во НАТО поради грчкото вето. Наведено е дека Македонија во изминатите месеци дозволила стотици илјади мигранти да поминат преку нејзина територија од Грција кон Северна Европа, но го ограничила нивното минување под притисок на Австрија и другите балкански земји. Германската канцеларка Ангела Меркел изјави дека по околу 3000 ирачки мигранти се враќаат во своите држави од Германија секој месец. Денеска Јапонија одбележува 5 години од силниот земјотрес и цунами. Вести од светот. Бегалците кои сега се наоѓаат на преминати домени на грчката страна од границата кон Македонија, доброволно ќе го напуштат ова место за 1 до 2 недели и ќе бидат преместени во некои од организираните прифатни центри, изјави синоќа портпаролот на грчкото координативно тело за справување со бегалската криза Јоргос Кирицис. Тој нагласи дека полицијата нема насила да ги отстранува бегалците, туку дека ќе ги информира за затворањето на балканската бегалска рута и дека не ќе може да заминат на север, зашто ќе биде потребно известно време. Веруваме дека и домени ќе биде испразнет за 1 до 2 недели, рече Кирицис. Синоќа грчките власти депортирале 81 економски имигрант од Пакистан и држави од Северна Африка во Турција. По околу 3000 ирачки мигранти се враќаат во своите држави од Германија секој месец, изјави германската канцеларка Ангела Меркел и додала дека таа бројка расте. Сега по околу 3000 луѓе се враќаат во Ирак секој месец по ослободувањето на нивните градови од Исламска држава и таа цифра расте, изјави Меркел на митинг во провинцијата Баден-Вуртемберг, една од трите каде внедела ќе се одржат регионални избори. Меркел е соочена со проверка на популарноста во изборите, први по бегалската криза од минатото лето. Таа додаде дека е важно да се обезбеди стабилност и да се стави крај на војната во Сирија и во Ирак. Денеска Јапонија одбележува 5-та годишнина од силниот земјотрес и цунамито, кое се случи на 11 март 2011 година, при што загинаа околу 18.500 лица и кое уништи 500 километри од крајбрежјето на североисточниот дел на земјата, што ја предизвика најголемата нуклеарна катастрофа во светот по онаа во Чернобил во 1986 година. Со цвеќиња и свеќи во рацете, илјадници лица се собраа во повеќе градови и населени места во регионите погодени од земјотресот и цунамито. Официјалната церемонија за сеќавање на жртвите се одржа во Токио. Продолжуваат надпреварувањата во машката ракометна Суперлига. Во 14 кола градскиот ракометен клуб Борец забележа 5 победи, 1 нерешен резултат и 8 порази и моментално се наоѓа на 6-та позиција на табелата. Во продолжение останатите вести од спортот. По скоро 3-месечната пауза продолжуваат надпреварувањата во машката ракометна Суперлига. Во 14 комплетирани кола, градскиот ракометен клуб Борец запиша 5 победи, 1 нерешен резултат и 8 порази, со што моментално се наоѓа на 6-та позиција на табелата. Во последниот одигран меч во декември, Борец го порази силниот Работнички со 23-20, а со засилувањата кои ги доби во преодниот рок, се очекува уште подобра игра за сигурен
сигурен опстанок во Суперлигата. До крајот на регуларниот дел на сезоната остануваат уште 4 кола, а со досегашните резултати се издвои само екипата на Металург, која освои максимален број на бодови. Со најголеми шанси за плей-оф фазата освен Металург се и Охрид, Прилеп и екипата на Работнички. Колото вечерва се отвара со мечот меѓу Радовиш и Металург Скопје 2, а викендов ќе се одиграат и дуелите Работнички Прилеп, Металург Пелистер, Вардар Јуниор, Тинекс Пролет и Охрид Борец. Ливерпул победи на првото соочување со лутиот ривал Манчестер Юнајтед во рамки на осмина финалните дуели од Лига Европа. Црвените ѓаволи беа надиграни на Енфилд со конечен резултат 2-0, кој ги оддалечува од шансите преку ова надпреварување да изборат пласман во Лигата на шампиони следната година. Одличната одбрана на ДГ и лошата реализација на напаѓачите на Ливерпул придонесоа Юнајтед да не си замине со поголема негатива. Од одиграните надпревари во вториот термин победи забележаа Атлетик Билбао и Вилјареал против Валенсија, односно Бајер Леверкузен. Спарта на домашен терен пак одигра реми 1-1 со Лацио. Претходно Борусија го совлада Тотенхем со 3-0 и одличен посет на топката во текот на целиот надпревар. Базел Севилја помина без голови, Фенербахче минимално славеше против Брага, додека меѓу Шахтиор и Андерлехт конечниот резултат беше 3-1. Реванш дуелите ќе се одиграат на 17 март. Лос Анџелес Лейкерс и Коби Брајант и покрај одличната игра не успеа да стигнат до триумф против Кливленд на домашен терен. На последното соочување меѓу Брајант и Леброн Джеймс, езерџиите само во еден период се вратија од негатива, но сепак загубија со конечни 108-120. Коби сепак беше наефикасен за Лейкерс и со 26 поени, додека Расел додаде 24 поени. Кај Кливленд, Ирвинг постигна 26, додека Леброн Джеймс запиша 24 поени. На останатите дуели, Сан Антонио пред домашната публика ја забележа 31-та победа во низа, совладувајќи го Чикаго со 109-101. Денвер лесно се справи со Феникс со конечни 116-98, додека Торонто на домашен терен триумфираше против Атланта со 104-96. Според последните информации од Англија, во Манчестер Сити се загрижени. Имено Јаја Туре би можел да го пропушти надпреварот против Юнајтед поради повреда на петата, а поради тоа го пропушти надпреварот против Ливерпул. Агуеро поради истата повреда паузираше месец дена, но од Манчестер Сити се надеваа дека Туре ќе се врати на теренот порано. Туре сигурно ќе го пропушти надпреварот овој викенд против Норвич, како и дуелот против Динамо Киев во Лигата на шампиони. Времето утре претежно облачно. До пладне можни се врнежи во делови од крајниот југ на земјава. Доцна попладне ќе започне изразено циклонско влијание што ќе резултира со врнежи низ целата земја, кои ќе бидат поинтензивни за време на ноќта. Температурата ќе се движи од 9 до 12 степени. Ова беше и последната информација за вечерва. Останете со програмата на К1, следува емисијата Минато, сегашност, иднина. Пријетно!